Формирањето на регионален прав бренд, нешто за прв пат на овие македонски, но и балкански простори, е едно од крупните излизни решенија за решавање на проблемите во текстилството. За таа цел во вестите разговараме со извршниот директор на македонскиот текстилен кластер, господијата Наташа Сивеска. Господија Сивеска, добре дојдовте во вестите на Канал 5 и веднаш да ни кажете за што се работи. Најнапред благодарам за поканата. Се работи за формирање на еден регионален бренд помеѓу македонски и бугарски текстилни компании во насока на промоција на регионалните текстилни производи на трети пазар. Така. Останатите излизни решенија кои што во последно време на текстилството не му цветаат рози, подигање на продуктивноста и пласманот на така наречен чист производ. Што е тоа? Соработката со бугарските компании многу ни помага и во овој дел, бидејќи кај нив продуктивноста е на многу повисоко ниво него отколку кај нас, посебно од фактор што имаат многу инвестиции во автоматизација. Значи тука е она што ние постојано го повторуваме дека потребни се инвестиции во автоматизација заради постигнување и на продуктивност, но секако и на квалитет кој што е потребен кога се работи за бренд производ. Чист производ, што значи тоа? Чист производ е нешто што сега повеќе е барано од страна на странските купувачи, значи постепено лонот ќе се напушта и самите купувачи ќе бараат повисока додадена вредност, односно дизајн и инвестиции во материјали, што ќе значи еден поголем ангажман од нашите компании, меѓутоа и повисока цена за изработенот. Прв чекор на ова е денешниот форум кој што се одржа во Штип и на кој што на средбата помеѓу македонските и бугарските компании се разменија искуства. Освен овој форум, ќе има ли и останати вакви слични средби? Секако, значи ова не е почеток, ова е некаде средина од активностите што ги имаме по овој проект. Проектот планираме да аплицираме следнава година повторно на нов проект во пограничната програма со Бугарија. Како што споменав, искуството со Бугарија не е многу значено, бидејќи се тие веќе во Европска унија и на вистина со заеднички напори можеме да постигнеме поголеми резултати во насока на извозот, на чист извоз и на собствен производ. Благодарам. Студио, ова беше разговорот со господин Наташа Сивевски, извршниот директор на македонскиот текстилен кластер. Овие три понудени решенија секако ќе значат и излез од проблемите кои што во последно време ги притискаат еден од најпрофитабилните индустријски гранки на македонската економија.